Ah, mislíš, keď z toho toho, nie je so taká pasta do tých izbej? Isso né da gente sinto do arquite gibelea nešto ne na ona koje kako krema i ke namačke i neko vrijeme stoji i posle ke izvadi zavite treba da vidite potpuno bez jedan defekt malce da invazivno je to za a kako ke izbile to ne invazivno invazivna je ama što kiselina je to kiselina da i po neko vrijeme pak ќе му се напред потемни од храна, од вино, од кафе, од оно, и пак треба да ги избегуваш, тоа не е недобно. Знам, тоа е одат. И докторов, и стоматологово ги напред. А добро, реко, чекай да ти видим сада последно време, а кажа, не разпар сам ја, ево, опет су не знам. Но не то, неко поново. Не, него, ајде си некој естрадни па да ти гледа забите. Да, или да си филмски ова. Ама за вака, буде ли, парно здрави зави имаш, отколку бели па никакви. Тоа е без визе. Без визе. Без визе.